Здравейте, комьюнити, аз съм Антония Хате и днес сте, ще продължуваме сериалът Feed the Beast Unleashed, значи втора епизода. Не знам защо съм Стив, няма везе. Нямате поима колко време сега пред да почнам да снимам и пред това вчера и не знам колко време бара место за куйтя, за това епизода, който да направим. Значи, сакам да ви съобщам нещо, сакам който да направим. И има нещо като фан на епизодата, или така нещо. Значи, това е фан на епизодата, така ще го нареком, не знам точно какво се вика. Значи, това е, пример сега, вие ново видео коментирате. И сега, следната епизода, в куйтията моя, ще ставам знакче и ще пиши името на един от тия, ще има коментирано нова епизода. Значи, между епизодите, барав некои ресурси да речем, не да речем, тук така се вика, ресурси барав да найдам повече за ова епизода, имам спремен, ама како што гледате, нямам кизнешо, само што отепав премногу крави и премногу кокошки. Значи, другата страна нещо, Iron Sword има, како што гледам горе. Да, Torch, Iron Door. Има онде Silverfish, како шо гледам. И овде има лава. И сега да я чувам лавата, ай ќе свъртам брат. Она ми има спавнери и то е лошо. Ќе се вратиме малце подоцна тука. King Slime, you serious? А каде е тој King Slime? Значи наваме ни. Ова е лошо, мислам, да. Само... What? Holy shit! Како се викано? Ender Troll. Не! Се заебаваме, друже! Сега малце страх ми е. Ова да сега е супер. Не! Фак! Не! Не! Ай го пак то чудото, ама сега няма да го стипнам. Ни малце няма му сапугам. Е да, ес! Не! Рили! Една сона чудото сега сам ќе падне в кубудала. Ела, ела. И онда има чест. Не! Аман беше направил 4 спавнери. То! GG. Ай су пикекс. Fuck you, baby chest. Holy shit, то! Oh my god, ова ми е най-потребното нещо и ова. Ай, ова ќе притлеба. То, о май гад, значи ово вредеше. Да, ово мислам дека вредеше. О май гад. Yes. И да, да не речите дека имам нещо чито и оно. Нямам. И да, се надам дека сакате да продолжувам овој сериал. Мене ми е забавно, иако е втора епизода, забавно ми е, пошто има модови много и интересно е. Сега да се надаваме дека ќе завршам пред да се стемни, оти ќе се појават много мобови. Да, се надам дека уживавте во ова епизода. Знам дека вака како много ненадајно е завршив епизодата. Се надам дека уживавте во ова епизода и ќе видите дека во следната епизода ве очекувам многу. Да. Ова е най-супер нещо. Значи, можем да си играм с ова колко сакам. И, пример, сега во тој чест имаше работи. Еве ги. Да, да си се надам дека живате в епизода и се гледаме во следната. Peace out!